Во вчерашното силно невреме, кое предизвика штети по инфраструктурата, сурна и 30-метарски подпорен зид во скопската населба Пинтија. Таму е Сања Трајковска-Ставров. Ја вклучуваме во живо вестите, па да чуеме, Сања, дали е расчистен зидот и дали е прооден сообраќајот? Утрон си уште има на тротоарот Бурче, се забележува зад мене дека има багери, механизација која го расчистува, а патот е прооден. Има во некои куси временски интервали, би рекла, колони кои се создаваат тука на патот кон Драчево, меѓутоа, секако, сообраќајот се одвива тековно и нема некои застои. Од општината велат дека уште утро во инспектори излегле на терен да направат увид на слични вакви градби со цел да се утврди дали постои опасност друг ваков случај да се повтори. Велат среќа во несреќа е тоа што вчера во текот на невремето, кога овој дзид се урна и направи свлечиште од околу 30 метри, секако да не се повтори ова среќа во несреќа што немало ниту возило, ниту пешак во моментот кој поминувал. Оттаму велат дека причините зошто дошло до ова ќе се утврдуваат. Сметаат дека постои веројатност и оној проблем со атмосферската канализација да го подгреал овој одрон, меѓутоа до прва причините ќе се утврдуваат. Доколку се утврди дека токму градбата е проблем, тогаш градоначалникот смета дека треба да има одговорност. Јас поразговарав со него да ја слушнеме неговата изјава во продолжение. За да не се случи во перспектива, не дај Боже, повторно ваква некоја состојба, веќе започнавме од утрово со контрола и ревизија на сите изградени подпорни зидови на наша територија, која што ги вклучува и подпорните зидови на местата околу зградите. Мене ми е ирелевантно кога и како изведуван овој подпорен зид. И ако се утврди дека причините не се од лошото невреме, туку од некој друг фактор, јас категорично и вчера тоа го изјавив, но и денеска стојам позади тоа, ќе барам одговорност кој да е, затоа што вчера можеше да погине овде некој мој сограѓанин на територијата на општина Кисела Вода. Без разлика кој работел во кој временски интервал е тоа работено, она што се работи треба да биде квалитетно сработено. Со оглед на тоа што булеварот Борис Трајковски е во надлежност на град Скопје и утаму побаравме одговори за тоа дали ќе има евентуална одговорност за она што се случи, меѓутоа до почетокот на ова вклучување на вестите во живо одговори не добивме, додека стоевме тука граѓани кои не сакаат да застанат пред камера, сепак велат дека стравуваат дека и останатиот дел од овој зид би можело да се сруши и апелираат надлежните да се погрижат за нивната безбедност. Студио. Сања, ти благодарам за информациите.